Невладината КАМ докажа дека се крши уставот на граничните премини и со спорните одредби од Законот за патни исправи се врши дискриминација на лицата, претежно Роми, кои сакаат да ја напуштат државата. Уставниот суд го укина членот 37 ставот 1.6 и членот 38 ставот 4 од законот. Тоа во пракса значи дека полициските службеници на граничните премини повеќе немаат право при враќањето на лица кои што се протерани или вратени од трети држави, да им ги одземаат патните исправи во рок од една година. А истовремено тоа значи дека без никакво образложение луѓето кои што ја напуштаат државата од страна на полициските органи немаат право да им се става забрана за поминување на државната граница со ставање на печати со две линии на самиот пасош. Иницијативата за преиспитување на уставноста на спорните одредби беше поддржана од 400 граѓани од Источна Македонија. Главна причина за поднесување на оваа иницијатива е поплаките од граѓаните Роми, кои што секојдневно имаат проблеми на граничните премини, на начин што се враќаат од страна на полициските службеници без никакво образложение. Невладината КАМ подолго време укажуваше дека се врши етничка дискриминација на граничните премини и селективност од страна на граничните службеници. Само последните 3 години до оваа невладина за дискриминација се пожалиле осумдесетина Роми. Со донесување на оваа одлука, всушност им се одзема правото на граничните службеници да вршат проверка на документи, патни исправи, проверка на износ на пари, единствено на ромската заедница. На овој начин, всушност, граѓаните добиваат еднаков третман и ние тоа го поздравуваме. Сепак и покрај укинувањето на спорните членови од Уставниот суд, практиката по граничните премини продолжува. Според оваа невладина, сега има правна основа за поведување правна постапка заради спречување на дискриминација и право на обештетување поради нееднаквиот третман на лицата кои ќе бидат вратени од граничните премини.